дела создадени на ликовниот перформанс во периодот од 2012-2013 година во реализација на Центарот за култура Бели Мугри беа претставени на изложба во рамки на третиот ден од манифестацијата Петровденски конеци. Изложени се 24 дела, од кои во првата година создадени се 15, а наредната уште девет дела. Ова се ликовни творби насликани од академски сликари од Србија, Бугарија, Македонија, како и дела од роднокерени автори. И се заблагодарен на Мики, односно Мирослав Трендафиловски Мики, значи, виновникот за квалитетот на делата е преточно тој, значи, можеби да забележите, позади мене имате едно дело, дело создадено од академскиот сликар Васко Ташковски, значи, тоа е акварел, значи, кое е едно пристојно богатство на Центарот за култура, пристојно богатство на општина Кочани, што едноставно треба да ги краси витрините не само на Центарот за култура, и на општина Кочани. Се надевам дека и оваа година, 2014 година, ќе имаме интересни дела, сепак овој перформанс што ќе биде 2014 година ќе биде малку различен, за разлика од претходните дела, а разликата ќе биде во тоа што самите посетители ќе творат. Овогодишниот ликовен перформанс ќе се одржи во вторник на 8 јули, покрај Центарот за култура на кеот на Кочанска река, во периодот од 21 до 23 часот. Со задоволство можам да кажам дека веќе оваа година ќе бидат вклучени и млади сликари, навежи овдека од Кочани, поточно од секцијата на Центарот за култура, ликовната секција. Не знам, може да ги погледате овие дела и да кажете дали сме во она што ни беше идејата постигнале. Можам и воедно да кажам дека за еден ден е она што може да се пружи од секој сликар што го видите на делата создадени. Па затоа оваа година ќе се потрудиме да бидеме во Кочани малку подолго, подолг период, да создадеме поквалитетни дела, да останат на Кочани, да останат на Центарот за култура Бели Мугри. Манифестацијата Петровденски конаци 2014 ја донесува и традиционалната балканска поетска средба на Јановден на конак. Потоа гостувањето на рок групата Black Diamond од Кјустендил, Република Бугарија, како и вечерниот концерт и настап на групата Dream Team со Елена Велевска и Маријан Коцев, како и Есма со ансамблот Теодосиевски.